Пробиштипскиот рудник за неметали Стрмош има нов сопственик чие име засега не се открива. Се знае само дека сопственичката структура е купена за 2 милиони евра, со кои се обезбедени 99 одсто од акциите со право на глас на оваа рударска компанија. Трансакцијата од 11.535 акции со право на глас од Стрмош е реализирана на 9 август, при што вредноста на купопродажбата е 2 милиони евра, а цената по акција е 10.650 денари. Стрмош е рудник за неметали и е формирано 1984 година. Основна дејност на друштвото е експлоатација и преработка на неметални минерални суровини, кварцит, опалска бреча, аморфниот бел опализиран туф и зеофит. Производствениот капацитет на Стрмош е 200.000 тони годишно. Според официјалните податоци на веб страницата, оваа компанија има 36 вработени. Лани Стрмош годината ја завршил со добивка од 2250 евра. Приходот на компанијата за цела година бил над 620.000 евра. За разлика од лани, 2016 година била подобра за оваа компанија. Приходите надминале 1 милион евра, а добивката била над 4000 евра.